Социјалниот инженеринг представува техника на напад каде што напаѓачот сака да извлече што повеќе информации со користење на тактики и методи преку разговор, односно со различни прашања кои се поврзани со нас и со нашата работа, за да може сите собрани информации подоцна да ги искористи против нас или против нашата компанија и институција. Еден таков начин на социјален инженеринг е фишинг напад. Фишинг пораките се многу сличен тип на спам пораки, со тоа што фишинг пораките секогаш настојуваат да извлечат информации или пари од нас. Најчесто фишинг пораките се представуваат дека се од финансиски институции или банки. Слично како во спам пораките, дека сме добитник на некоја парична награда, како лотарија или материјална награда, каде што во оваа ситуација они бараат од нас да им приложиме одредени податоци, како што се име, презиме, локација, датум на раѓање, матичен број, трансакцијска сметка и други. Често се случува да биде емајл со страна како Facebook или друг сервис каде не известуваат дека треба да ги ажуртираме податоците. Друг пример е онлайн продавница каде што имаме некоја недовршена нарачка или неплатена нарачка. Побарување за парична помош како донации. Во следните примери ќе можеме да видиме како изгледаат. Првиот пример за побарување на донација или помош, која била испратена минатата година во тек со COVID ситуацијата, каде што се бараат донации поврзани за COVID. Со тоа што може да приметиме дека одма има опција за биткоин адреса за префрлување на пари, каде што ако би било реално, би било со трансакцијска сметка. Оваа порака е автоматски детектирана од Gmail филтрите како ризична порака. Вториот пример е email порака, каде што наведува дека треба да се ажурира нашата корисничка сметка во рок од 24 часа, за да може да праќаме и добиваме мејлови. Следниот пример е порака каде што се представува дека е системски email од Office 365 за надградба и дека мора да го надградиме акаунтот за да не ни биде исклучен. Последниот пример, каде што се представува дека е од Google, но адресата на пораката е сосема различна и се одесува за Google Mail. Тоа што е интересно, сите овие мејлови може да ги погледнеме во полето за email адреси и ќе приметиме дека тие адреси не се одесуваат со мејлот. Односно, адресата на Office 365 мејлот не е никако поврзана ниту со Microsoft, ниту пак со Office 365 сервисот. Повторно, мејлот не е персонализиран, линковите на кои треба да кликнеме, треба да ги провериме дали се ОК и на која страна не водат. Тоа што е клучно за фишинг нападите е тоа што сите се напишани на начин каде што мораме итно, брзо да реагираме, во спротивно нешто лошо ќе се случи. Како, например, ќе изгубиме корисничката сметка или нема веќе да имаме пристап, ќе ги изгубиме податоците и други работи. Ако би кликнале на некој од овие адреси што се наведени во мејловите, пример, ако имаме фишинг мејл за Facebook, треба да приметиме, односно да обрнем внимание на линковите на кои би кликнале или ако би ги кликнале како изгледаат. Страната може да изгледа идентично како Facebook, како на примерот, но линкот нема да биде ист како Facebook. Често знаат да додадат некоја буква или бројка или пак да го сменат начинот на името во адресата, како на примерите. You